Телевизија Кочани денес полни 9 години од своето постоење. Првиот локален приватен електронски медиум во крајниот источен дел на државата, 9 години секојдневно допира до домовите во општините Кочани, Виница, Зрновци, Чешиново, Облешево. Сигналот на Телевизија Кочани е пуштен 18 август 2008 година, откако претходно цели 2 години во општината и пошироко не функционираше ниту едно информативно гласило, освен весникот Актуелности. Телевизија Кочани беше создавана и раководена од искусна екипа која ги зацрта основните развојни правци кои се базираат на професионалноста, точноста, брзината и објективноста во информирањето. Како таква опстојува и денес. Во 9-те години медиумот ги следеше современите техничко-технолошки достигнувања во радиодифузната дејност и ги применуваше согласно стандардите за локални телевизии, пропишани од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Успешно ги спроведе регионализацијата и дигитализацијата на сигналот. Па, гледаме нешто. Гледаме. Што најмногу, вестите? Вестите. Вестите ги гледаме, да кажам. Гледам повремено. Што гледаш најмногу? Вести. Вие? Кочани не гледам, слабо гледам, да кажам. Па тоа нормално, што се дешава, или некои моменти требало вода да се сопре, нешто друго да се направи. Па, јас секогаш гледам Телевизија Кочани, бидејќи тука сум во Кочани. Па, вести највеќе вас ве гледам, таму. Вести кога давате. И тоа повеќе ме интересира, за фудбалот далеку сум. Гледате Телевизија Кочани? Гледаме. Што најмногу гледате? Многу убавиња се гледаме, српска. Вести гледате ли? Гледаме вести, слушаме вести, филмове гледаме. Па гледам, ама послабо. 24 највеќе гледам. Благодарение на содржините и програмата, како и потребите на граѓаните, сигналот на Телевизија Кочани го презедоа кабелските оператори Макс ТВ, Близу, Телекабел, Винсат. Речиси 6 години телевизијата функционираше во комплексот Асном, а од почетокот на 2015 година се пресели во нови сопствени простории во центарот на градот на улицата Доктор Николиќ. Следејќи ги потребите на широката гледачка публика и неопходноста од задржување на развојната компонента во согласност со новите медиумски стандарди, Телевизија Кочани продолжува посветено да работи и да ги следи општествените, политичките, економските, спортските, културните и сите други текови во рамките на општествената заедница. Денеска медиумот располага со современа дигитална опрема, со надпросечен број ХД камери, со дронови и GoPro камери за снимање од височина и на непристапни места, како и студиски кран, лед осветлување и друга опрема за разновидни ефекти. Телевизијата им се заблагодарува на сите оние кои на еден или друг начин учествувале во остварувањето на развојните цели и придонеле за тоа што денеска е Телевизија Кочани. Како медиум ќе продолжи бескрајно да ги поддржува сите имиња и субјекти кои го афирмираат овој регион, како и да ја одржува рамнотежата во информирањето.